Почитувани, Македонија направи вистински избор на локалните избори. Граѓаните ги препознаа чесните и искрени намери на ВМРО-ДПМНЕ да ја изгради државата повторно од темелите на промените. Освојувајќи 54 општини на територија на Република Македонија и градот Скопје, ВМРО-ДПМНЕ е апсолутен победник на овие локални избори. Историски промени и победи имаме во Кичево, Карпош и Струмица. Извојувавме големи победи и во Валандово, Дојран, Брвеница, Берово, Делчево, Демир Капија и Крушево, Пробиштип, Росоман, Старо Нагоричане и Чучер Сандево. Во останатите општини, кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ убедливо победија, а победа имаме и на Орце Ѓоргиевски во градот Скопје. СДС на овие избори доживеа огромен дебакл. Освојувајќи само шест општини, околу 126.000 гласови и околу 230 советника, СДС е трета партија во државата позади нашиот владин коалициски партнер, партијата Вреди. СДС на ова ниво никогаш не биле. Граѓаните јасно кажаа дека се против политиките на Филипче и неговиот ментор Заев, кој сѐ уште ги држи конците во СДС. Наместо да се оградат и дистанцираат од Зоран Заев, Филипче и раководството на СДС продолжуваат да го величат ликот и делото на Зоран Заев, човекот кој ја распродаде и уништи Македонија. Потребни се итни промени во раководството на СДС. На Македонија и на ВМРО-ДПМНЕ им е потребна силна опозиција. Потребен ни е коректор на политиките, луѓе со кредибилитет и аргументирана критика. Филипче и СДС во моментов се во политички нокдаун. И време е Филипче да си замине од СДС и од политиката. На Македонија и е потребна вистинска опозиција. Ви благодарам.